До крајот на годинава се очекува да биде реализирана и последната завршна фаза од процесот за реставрација на конакот во состав на Лешочкиот манастир, кој што беше до темел изгорен во 2001 година. Покрај тоа, се очекува годинава исто така да биде финиширан процесот и за реставрација на фреско живописот на манастирот Пресвета Богородица. Завршните активности за конзервација, реставрација, санација и ревитализација на стариот конак, како и активностите за конзервација и раслојување на фреско живописот на црквата Света Богородица, со евидентирани фази од 14-тиот, 17-тиот и 19-тиот век, ги најави министерот за култура и туризам Зоран Љутков. Министерството за култура и туризам обезбеди 6 милиони денари за стариот конак, средства кои што ќе бидат доволни за да се заврши голем дел од изградбата на овој конак и очекуваме дека тој дел кој што го обезбедуваме ние ќе биде готов до крајот на годината и обезбедуваме уште дополнителни средства кои што се однесуваат за црквата Света Богородица, за фреско-сликарството внатре. Во манастирскиот комплекс присутна беше и директорката на Националниот конзерваторски центар Цветанка Хаџипецова, која нагласи дека откриениот трет најстар слој фрески во црквата Света Богородица сведочи за повеќевековниот континуитет на опстојување на ова споменично добро во манастирскиот комплекс во Лешок. До таа мера е зафатот сериозен, што ланската година експертот од Сорбона Клер Беталу беше в чудо навидена од нашите капацитети и можности сето тоа да се презентира и да се заштити, односно сите три слоја да можат да се презентираат. Конакот ќе располага со околу 50 легла и ќе биде отворен за сите верници. Конакот ја опфаќа и спомен собата на Кирил Печиновиќ, трпезарија, библиотека со богат фонд на литература, на книги и така натаму. И трпезарија која што ќе има капацитет за 150 гости. Завршувањето на манастирскиот конак заедно со спомен собата на Кирил Печиновиќ и сите пропратни содржини во самиот конак ќе биде од особено значење за развој на манастирскиот туризам, додаваат од Министерството за култура.